прво, ние секогаш како партија се бориме не само да добиеме поголем број на советници, градоначалници и пратеници, а и за тоа се бориме, се разбира. Најважно ние како партија да се избориме против политичкиот криминал, митото, корупцијата во оваа држава и да имаме правични закони. Закони кои што ќе бидат добри за државата, добри за народот, добри за бизнис, добри за животната средина, образование и здравство и така натаму. Ние не сме партија само да дојдеме на власт, да ја оплачкаме државата како што прават овие идиотски партии или да си ги вработиме нашите политички, да речеме, истомисленици, членови и поддржувачи. Ние единствено се формиравме за да направиме нешто добро, да имаме, да креираме врвна економија, поточно да креираме една функционална држава и правна. Без тоа нема напредок, рече. Не можеме ние никогаш да одиме напред ако не го уништиме овој политички и стопански криминал, митото, корупцијата. Ние никогаш нема да одиме напред ако немаме чисто судство, јавно обвинителство, полиција, а не да биде криминална полицијата, судството, јавното обвинителство и наводно да има населението доверба во судството од 2%. Тоа е страмота. Не е дека е стварно 2%, но тоа се зборува во контекст на, еве, на гнев или политички настап на одредени политички партии.